që ta vlerësoj seancën e parë të këtij takimi? Би сакал првиот дел од денешната средба да ја оценам најпозитивно, имајќи предвид дека владата, тоест позицијата, се повлече од првичните позиции во интерес на единството во државата и отстапи за да опозицијата го добие тоа што го бараше. Што се однесува до вториот дел, сакам да кажам дека беше разочарувачка. Позицијата ги бранеше државните интереси, разликите се во прашањето кое што треба да се постави на референдумот. Се разбира дека нормалниот тек на референдумот и изјаснувањето зависи и од прашањето кое што ќе го поставите. И во овој случај сакам да истакнам дека сите ние треба да ги ставиме државните интереси пред партиските интереси. И сметам дека во оваа ситуација опозицијата треба да ги стави пред се државните интереси. Дискутирани се многу детали, дебатирано е доста за оваа прашање. И конечниот став на ДУИ е дека треба да се имаат предвид државните интереси, а тие државни интереси е да се биде член на НАТО и на Европската Унија. И овие ставови ќе ги браниме до крај.